Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сега. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Борбата со дрварите. Полека! Повисоко! Една за мене, една за кошницата, една за мене, една за кошницата, една за мене. Леле, Муртенко, новата градина ќе има доволно плодови за цело село. Не ако Алчко ги бере. Што е тоа? Јас го мразам тоа. Се прашувам што е тоа. Паѓа! Штрумфувајте си ги животите! Гледајте сите, дрвари ја сечат шумата. Мораме да му кажеме на Веле Штрумф. Брзо! И дрварите работат онаму, Веле Штрумф. Паѓа! Не разбирам, Веле Штрумф. Сите знаат дека кралот Џерард ја заштитува шумата. Ова е ужасно. Мораме веднаш да му кажеме на крал Џерард. Јас ќе одам, Пердувче ќе ме однесе. О, Пердувче, мораме веднаш да одиме кај кралот Џерард. Подобро да дојдам со тебе, Штрумфета. Јас мразам дрвари. О, побрзај, Пердувче, побрзај. Чао и бидете внимателни. Ќе бидеме, Веле Штрумф. Дојдете, мои мили штрумфчиња, да видиме што можеме да направиме. Според оваа мапа, реката ќе ги однесе трупците директно до пиланата. Тоа е совршено, Лудвиг. Но, шефе Кнот, ако кралот Џерард дознае, што тогаш? Можеби треба да одиме во друга шума, нели? Заборави, смотаницо. Дрвава се огромни, ќе заработам цело богатство. Ха-ха-ха-ха. Но, велат дека оваа шума е маѓепсана. Не трескај глупости. Сега фаќај се за работа. Сакам цела област неисечена до утре. До утре. Аѓа! Ако не направиме нешто за да ги сопреме дрварите, животните ќе си ги изгубат домовите. Да, а да не зборувам за нас, штрумфовите. Не можеме да го чекаме крал Џерард. Немаме време. Мораме да смислиме план. Јас имам план, Веле Штрумф. Тоа е тоа, мајсторче. Нивните алати. Не можат да сечат дрва без алати. Слушајте сега, мои мили штрумфчиња. Мислам дека знам начин како да ги сопреме. Погледнете, замокот на крал Џерард. Јас мразам летање. Добро, сите го знаете планот, па да почнеме да штрумфуваме. Побрзај, Трапчо, мораме да ги одврземе коњите пред да не види некој. Оди, пријателе! Да, џиха, конче! Ајде, не дремете, фатете ги коњите! Вратете се ваму! Еј, враќајте се! Брзо, штрумфови, одвлечкајте ги алатите! Ова е многу тешко, Веле Штрумф. Не откажувајте се! Штрумфувајте со сета сила! Посакувам кралот Џерард да дојде побрзо. Сигурен си дека знаеш каде одиме, Такнувало? Се разбира. Собата со тронот на кралот Џерард треба да е зад следниот агол. О, не, уште војници. Ода е, Штрумф роботко. О, фала Боже. Роботко, мораш да не однесеш кај кралот Џерард. Заминал? Како тоа заминал? Мислев дека секаде те носи. О, разбирам. Кралот Џерард е на одмор на плажата и се исплашил дека солената вода може да го зареѓа, роботко. Јас мразам рѓа. Мојот брилјантен ум смисли идеја. Да му оставиме порака. Драг крал Џерард, Дрварите ја штрумфуваат шумата. Мора да ги штрумфнеш пред да ги штрумфнат штрумфовите од штрумфското село. Штрумфаво твој, штрумф текнувало. Нели ова е ремек дело на јаснотија и читкост, така ли е? Нели е така? Многу штрумфаво текнувало. Ќе оставам пораката на тронот на крал Џерард. Подобро да се вратиме во селото. Хајде, дојди со нас, роботко. Продолжете да се обидувате, штрумфови. Мораме да ги тргнеме алатите пред да се вратат. Се трудиме, Велештрумф. Веќе ја мрднавме секирата метро и пол. Велештрумф, Велештрумф! Дрварите си ги фатија коњите. И се враќаат назад. Брзо, штрумфови, покријте ги алатите со лисја. Можеби ќе можеме да ги скриеме од дрварите. Брзо, брзо! Но, Кнот, ти реков дека лично јас ги врзав коњите. Брзо, да штрумфнеме одовде. О, да, тогаш како се одврзале, се прашувам. Шефе Кнот, шефе Кнот, ни ги нема алатите. Има право, тука си ја оставив секирата. Прво коњите, а сега ги нема алатите. Што се случува овде? Духови, ти реков дека шумава е маѓепсана. Глупости! Не е можно да исчезнале. Алатите мора да се тука некаде. Ау! Боже, сигурно лисјата паднале врз нив. Така е. Сега враќајте се на работа. Заостануваме со распоредот. Ништо од тој план. Што ќе правиме сега, Велештрумф? Можеби не треба ништо да правиме. Погледнете. Тоа е Пердупче. Едвај чекам да ги слушнам добрите вести. Велите дека кралот Џерард не доаѓа? Тоа не се вестите што сакав да ги слушнам. Но го донесовме Роботко да ни помогне, Велештрумф. Многу си добредојден. Е, да, а јас му оставив многу јасна порака на кралот Џерард, Велештрумф. Сигурно ќе дојде штом ќе ја прочита. Паѓа! Дотогаш може да биде предоцна. Имаш план, Велештрумф? Имам, имам. За жал, ќе мораме да го евакуираме селото. Да го евакуираме селото? Немаме избор. Мораме да се подготвиме за најлошото. Јас го мразам најлошото. Велештрумф има право, ќе ги спремам кочиите. Додека сите се пакувате, Текнувало, Лутко и Роботко ќе ми помогнат со дрварите. Продолжи со работа, Лудвиг. Уште малку ќе се стемни. Да, господине шефе Кнот, да. Упс. Што ли се случува тука? Ти реков дека шумава е маѓепсана. Сигурно се духови. Лудвиг имаше право. Да бегаме од тука. А, не ги обвинувајте духовите за вашите грешки. Сега ќе работиме цела ноќ за да надоместиме за изгубеното време. Мислиш, мораме да останеме тука цела ноќ? Така е, и ќе го истепам следниот што ќе спомне дух. Тргни се од мене, глупчо, и враќај се на работа! Е, па ова малку ќе ги успори. А што сега, Велештрумф? Ќе се ослободиме од нив еднаш и засекогаш. Брзо, мои мили штрумфчиња, да се вратиме во селото. Па, веројатно ова беше се. О, мајсторче, многу сум тажна што ќе си заминеме. Јас мразам заминување. Збогум, мало село. Имам нов план за да ги запреме дрварите и ќе ни треба помош од секој штрумф, посебно од тебе, Роботко. Што сакаш да направиме, Велештрумф? Соберете ги сите јажиња што можете да ги најдете. Ќе ни требаат и листови и боја, и четки, и дрва, и побрзајте. Одиме, одиме, се најде, брзо! О, семиште! Лудвиг, глупчо, враќај се на работа! Добро, шефе. Ај, што беше тоа? Само гранче, празноглав. Сега исечи го дрвото. Можеби има право, можеби нема духови. Ние сме духовите на шумата. Оди си, дрвару, оди си. Замини од нашата шума пред да биде предоцна. Духови! Духови! Што се случува тука? Духови! Шумата е полна со духови! Глупости! Се сеќавате ли што реков ако некој спомне дух, а? А сега повтори што рече Лудвиг. Враќајте се ваму, будали! Ти си будала, дрвару, а сега ќе платиш зашто дојде тука. Дух! Помош! Помош, тргни се од мене, помош, тргни се од мене веднаш, тргни се! Господин Кнот, што се случува тука? Кралу Џерард! Те предупредив да не влегуваш во мојата шума. Но јас... Уапсете го и овој човек. Сакам да ги прогоните овие луѓе од моето кралство. Ви благодарам, Ваше Височество, благодарам. Но прво, ти и твоите луѓе ќе посадите по 100 дрва за секое дрво што сте го исекле. Носете ги! Роботко, тука си. Штрумфови, сега може да излезете. Дрварите си заминаа. О, кралу Џерард, стигнавте на време. Ќе дојдев порано, но ми требаше време да сфатам што пишува во твојата порака, Текнувало. Навистина? Мислев дека е прилично јасна. Па, да бидеме благодарни што шумата е спасена. Да, благодарение на вас, Штрумфови. Па, како што секогаш велам, никогаш не плашете се, додека штрумфовите ги заштитуваат овие шуми, овие дрвја засекогаш ќе стојат. Освен ова.